Донацијата е дел од стратегијата на компанијата за социјална одговорност и грижа за општеството. За таа цел денес во Обштата болница во Гостивар беа донирани клими, уреди и компјутери, со што ќе се подобрат условите на пациентите, но и на вработените. Свесни сме за улогата што ние како една голема компанија ја имаме кон заедницата во која работиме и затоа се грижиме за општеството кое секогаш е во фокус на нашето делување. Истото сме го демонстрирале преку различни хумани активности, кампањи и донации, а ние сме онаму каде што помошта е најпотребна. Здравствените установи се институции што не засегаат сите нас и како граѓани. Затоа нивната состојба треба да биде сечија грижа и можност за помош. Како важен деловен субјект, во оваа држава остануваме посветени за добро состојбата на граѓаните и подобрување на секој дневието. За Обштата болница во Гостивар оваа донација има и текако големо значение. Ова работа дојде со добра волја и добар гест на генералниот директор, затоа што нашата болница во 2011 година имаше договор за соработка со компанијата Окта. Поради финансиските потешкоти што тогаш болницата ги имаше и не беше спремна средствата да ги врати, кога стапив јас во функција како директор на оваа установа, влегов во контакт со управата и со генералниот директор и го замолив во 2016 година дека средствата, долго што го има болницата кон нивната компанија, ќе биде исплатена. Меѓутоа, мојата молба беше тоа да се направи во неколку рати. Се договоривме на 12 рати, јас тоа го испочитував и тие го испочитуваа со тоа што рекоа дека доколку јас го испочитувам тоа, тие во знак на добра волја, со еден добар гест, ќе донираат нешто за болницата во вредност од 5000 евра. Донацијата е во износ од 300 илјади денари, а доставени беа 10 клима уреди и 10 персонални компјутери.